Ова не е нормално. Не е држава ова. Банката ми го фалсификувала потписот и ме ограбила. Бизнисменот и сопственик на фирмата за трговија Евротрейд, Ефтим Исиров, на лист хартија се потпиша за да докаже дека со фалш потпис преку неговата сметка, комерцијална банка перела пари. Исиров раскажа дека сѐ почнало на 13 февруари 2009 година, кога тогашната Инвест банка, со која немал деловни односи, му отворила сметка и одобрила на неговата фирма кредит од 60 милиони денари за увоз на маслото Флориол. Тој тврди дека ниту потпишал барање за кредит, ниту на банката ѝ дал бизнис план, ниту знаел дека парите му легнале на сметка. Не знам оти ми дале кредит. Не сум работел ништо со нив, со банката, немам работено со Инвест банка ништо. Апсолутно ништо. Парите не сум ги барал. Тие пари не сум ги барал и ја кога 60 милиона, кога се почудив, ми беше чудно сѐ, не ми се верува дека е тоа вистина, не е мој потпис, врска нема, на пример, нели? Не е тоа мој потпис, појма немам дека сум имал кредит. Исиров кредитот од речиси 1 милион евра требало да го врати за 10 дена. Ми го дава кредитот на 10 дена. 10 дена. 10 дена кредит, 60 милиона, да земете милион евра, треба да не сте токму. Но парите не останале на сметката во Инвест банка, туку истиот ден биле префрлени на неговата сметка во комерцијална банка. Истиот ден, вели Исиров, парите, иако биле во сопственост на Евротрейд, без одобрение комерцијална банка ги прераспределила на нејзината подсметка. Три дена потоа, комерцијална банка ѝ одобрила нов кредит на сметката на Исиров во истиот износ за отплата на првиот кредит од Инвест банка, со рок на враќање повторно за 10 дена. Тој тврди дека на договорите каде има негов потпис стојат датуми кога тој не бил во Македонија. Појма немам дека кредит ми дале. Ја патував Индонезија, Кина, Тајланд, Виетнам, насекаде сум одел, кредит не сум барал од нив. Ова е фалсификат. Сѐ што е правено, ова потпис не е мој, уопште нема шанса. На 9.9.2009 година јас сум на пат, ми дале кредит. На 20.10.2010 јас сум на пат, ми дале кредит. Не сум тука, ме разбирате? Не можам ништо, сѐ. Тоа е крадење, крадење кредити колку сакате ми давале, на пример, не сум ги земал кредитите, они само плячка си ги префрлуваат парите. Нивни шеми се тие. Не можам да влезам у тие шеми што правеле. Ме разбирате? Не можам, тие се шеми по кои они крадат, не само мене, и други фирми, мене ме докрале. Исиров праша зошто комерцијална банка самоиницијативно и предвреме го вратила неговиот кредит во Инвест банка. Сопственикот на Евротрейд вели дека не знае кој дал право на комерцијална банка да отплаќа туѓ кредит и тврди дека не поднел бизнис план до банката за да објасни за кои потреби ќе ги користи парите. Отидов и во комерцијална банка, не ме примат тие директорите, барав средба со Хари Костов, барам со Илија Илиовски, втор човек е тамо, не, нема ништо. Испративме прашања до комерцијална банка. Конкретни одговори не добивме. Од банката одговорија дека немаат намера преку медиуми да се расправаат со фирми или поединци чии односи со банката се деловна тајна. Од комерцијална банка одговорија дека на ниедна фирма или поединец им немаат одобрено кредит без соодветно барање, одлука од надлежен орган и потпишан договор со странката. Од банката прашаа зошто досега странката не покренала или не добила соодветна обвинителска или судска пресуда за ваков измислен случај. Но Исиров случајот со комерцијална банка го пријавил во финансиската полиција, која води предистражна постапка.